Во Кочани беше представен нацрт извештајот од социјалното мапирање на состојбата и потребите на лицата со попреченост, како истражување во кое се вклучени локалната самоуправа и граѓански организации од општината. Станува збор за активности во рамки на проектот за екнување на локалните капацитети за спроведување на Агенда 2030 и принципот никој да не биде изоставен, имплементиран од заедницата на единици на локална самоуправа и налаз мрежа на асоциации на локални власти од Југоисточна Европа, а во соработка со ГИС во име на Германското федерално министерство за економска соработка и развој. На работната седба беше речено дека целта е да се направи точно согледување за бројот на лицата со попреченост и специфичните потреби што тие ги имаат, за да можат надлежните институции поефикасно да одговорат во решавањето на нивните потреби и барања. Во истражувањето што беше работено во изминатиот период, опфатени се 108 лица. Тоа беа лица со различен тип на попреченост, се внимаваше на структурата на примерокот, односно да бидат застапени лица со телесна, сензорна, интелектуална попреченост, комбинирана попреченост. И како два подпримерока беа лицата возрастни лица со попреченост и деца со попреченост, имајќи во предвид дека децата не е можно да се анкетираат без стручни лица, психолог или педагог, да не се услужни процесот. Во нивно име одговара нивните родители, односно старатели. Тоа е едната метода, реализирана со помош на доста обемен анкетен прашалник. Втората метода беа дискусии во рамките на фокус група, исто така прашања кои што беа концентрирани на теми кои што ги спомена Кристијан, како ризик факторите, и исто така направивме тоа една додадена вредност на ова социјално мапирање, бидејќи станува збор за лица со попреченост, визуелно географско мапирање, односно сликање на јавните објекти или објектите кои што даваат јавни услуги. Може тоа да бидат, например, банки кои што се приватни, но имаат јавна услуга, и целокупната инфраструктура во градот, односно во општината, бидејќи беа опфатени и селските населени места и градот, колку се тие пристапни за лицата пред се со телесна попреченост и лицата со оштетен вид. Изготвената анализа за социјално мапирање содржи фотографии, описи и локации на јавните објекти кои им нудат услуги на лицата со попреченост и колку пристапот до нив и можностите за користење на просториите им се олеснети на овие лица. Исто така, податоци се собирани и со секундарна метода, односно преку документи и други информации добиени од општината и останатите институции. Изготвениот извештај ќе може да се дополнува за на крај да произлезе документ што ќе помогне во креирањето на локалната политика за подобрување на правата на лицата со попреченост. Општина Зрновци ги продолжува активностите околу обезбедувањето соодветна комунална инфраструктура за жителите од трите населени места. Во наредниот период, вниманието на локалната самоуправа ќе биде насочено кон домакинствата и градежните парцели на улицата Илинденска вдолж етнопаркот во Зрновци. Во текот на годината таму ќе се реализира уредување и изградба за канализацијска мрежа како еден од приоритетите во комуналната инфраструктура. За оваа намена, општина Зрновци веќе потпиша договор со Министерството за животна средина и просторно планирање, од каде се обезбедени средства, односно добиени се над 1 милион денари. Од локалната самоуправа на Зрновци информираа дека со изработката на техничката и проектна документација се отвора можност да биде објавена и тендерската постапка за избор на изведувач на градежните работи. Се планира да се изгради колектор за собирање на фекалните отпадни води од објектите, при што според првичните пресметки должината на инсталацијата би требало да изнесува над 200 метри. На локацијата околу етнопаркот има зацртано 15 на градежни парцели, кај кои на дел веќе се изградени објекти за индивидуално домување, но главен комунален проблем е одведувањето на отпадните води. Изградбата на колекторот во иднина треба да биде дел од проектот за изградба на пречистителна станица во Зрновци, за што проектната документација е веќе изготвена со поддршка од UNDP. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги информира земјоделците дека до владата
доставило барање за измена на програмата и уредбата за финансиска поддршка во земјоделството. Всушност, со доставениот допис од владата се бара согласност да продолжи рокот за аплицирање за субвенции до 30 јуни. Со оглед што сите институции дале веќе позитивно мислење, се очекува измената да биде усвоена на следната владина седница. Интересот кај земјоделците за аплицирање за субвенции е голем, особено кај сточарите кои побарале продолжување на рокот. Од Министерството за земјоделство информираат дека секогаш им излегуваат во пресет на барањата на земјоделските производители. Со измената на програмата и уредбата за финансиска поддршка во земјоделството ќе се постигне нивниот интерес, односно ќе можат тие да ги поднесат своите апликации во рамки на новиот рок што се предлага да биде продолжен до крајот на јуни. На тој начин ќе им се помогне на сите земјоделци кои не успеале да аплицираат согласно законскиот рок кој што ќе истече на 31 мај да добијат дополнително време од плюс 1 месец. Тоа ќе биде период во кој што ќе можат да ги подготват апликациите и навремено да ги поднесат со цел да ја добијат финансиската поддршка што им следува од државата. Од Министерството за земјоделство информираат дека очекуваат измената да биде усвоена во интерес на земјоделците, зашто тие навремено ќе бидат информирани. Формирањето јавни предпријатија за осветлување, што го прават дел од општините во државата, може да влијае врз порастот на цената на електричната енергија. Од Регулаторната комисија за енергетика информираат дека ваквите активности на локалните самоуправи се закануваат од поскапување што би изнесувало минимум 10%. Во Регулаторната комисија се уште не биле направени калкулации за евентуално новата цена, а не бил вклучен и процентот на трошок што го имаат енергетските компании. За да ги намалат своите трошоци за струја, дел од општините формираат јавни предпријатија преку кои електричната енергија за улично осветлување, што ја добиваат од ЕВН, ќе ја плаќаат по цена како што плаќаат и домакинствата. Со тоа, од Регулаторната комисија велат дека за 4 месеци општините направиле трошок од над 30 милиони евра. Тој трошок од 30 милиони евра значи 10% зголемување на цената на електричната енергија за граѓаните. Тој трошок Регулаторната комисија за енергетика сега ќе го префрли назад кај сите тие општини. Ниту на крај на памет не ми е повторно тој товар да го превземе Регулаторната комисија за енергетика. Меѓу општините во кои е почната постапка за формирање јавно предпријатие за осветлување е и општина Кочани. На последните 2 седмици на Советот на општината имаше бурни дискусии за ова прашање, па иако беа изложени спротивставени ставови, на крајот одлуката за формирање на предпријатието беше изгласана. На предстојната седница, што треба да се одржи на 31 мај, меѓу другото ќе треба да се изберат и членови на управниот и надзорниот одбор на новото јавно предпријатие, кое ќе го носи називот Светлина 2022. Сообраќајните служби во полициските станици од источниот регион спроведува засилени контроли. При тоа се санкционирало непочитувањето на прописите, главно за управување возила над законски пропишаната брзина. За време на контролата констатирани се 13 прекршоци, од кои 6 надвор од населено место и 7 во селските и градските населби. На сите возачи им се изречени соодветни казни. Санкционирани се и 43 други видови прекршоци. Од нив 17 заради управување возило без возачка дозвола. Едно лице е казнето поради тоа што управувало технички неисправно возило, а 2 за нерегистрирани автомобили. Еден возач е казнет поради тоа што управувал возило под дејство на алкохол, а 6 мина за недавање првенство на минување на пешаците. 3 возачи добиле казни заради некористење сигурносен појас, а еден затоа што разговарал на мобилен телефон додека возел. 5 возачи биле казнети затоа што непрописно ги паркирале своите автомобили. Од полицијата информираат дека засилените акцијски контроли ќе продолжат и во наредните денови. Поради тоа е упатен апел до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесуваат за побезбедни патишта и улици.